Единствено исправен и добар потек зад кој застана целиот синот на Македонската православна црква, вака владиката преспанско-пелагониски администратор австралиско-новозеландски Петар ја коментира одлуката на највисокото извршно тело на Македонската православна црква Охридска архиепископија за пролонгирање на датумот до 31 декември годинава за седумте црковни општини во Австралија да назначат легитимни свештеници да се ослободат од нелегитимните кои иако расчинети со одлука на архиепископскиот врховен суд на МПЦ и натаму вршеле действија, треби и свети тајни, доведувајќи ги во заблуда верниците. Кога смека австралиските верници, ним МПЦ им наложи до 30 септември наредната година да ги повторат ритуалите на крштевање, венчавање и посмртни опела со свештеници на МПЦ, зашто истите нема да им се признаат како црковно валидни, зашто биле извршени од нелегитимни свештеници. Сите тие свештеници што се таму расчинети, а извршувале таму треби, немале и немаат и нема да имаат никогаш право на легитимност и требите, седите тајни и чинодействијата што ги извршувале и што ги извршуваат се нелегитимни. Тоа не се однесува само како наш став, туку за целата православна црква, согласно со седите канони и така натаму. Значи, тоа е првата и најбитната работа, каде што конечно Светиот Синот едногласно стави до крај јасно и прецизно дека тоа не може да биде така. Понатаму, не можеме ни да правиме црква со расчинети свештеници и со екскомуницирани верници или со само екскомуницирани верници. МПЦ на седницата на синодот одржана на 30 септември заклучила дека нема услови за формирање епархија во Австралија, зашто само 6 црковни општини функционираат под компетенциите на Дебарско-Кичевскиот митрополит Тимотеј, односно под јурисдикција на МПЦ. 6 други со нелегални, односно свештеници веќе расчинети од архиепископскиот врховен суд, а една црковна општина немала свештеник. Зошто се тие расчинети, владика Петар? Имаме од различен карактер од расчинети. Едни за тоа што си ги оставиле сопругите и се преженили, со други жени, таму еден добар дел од нив такви се. Други што според каноните формирале паралелна на Македонската црква организација без согласност на Македонската црква и противно на црковните закони. Значи, не може некој сега да му текне и да прави паралелна војска КНС во Македонија, паралелно Министерство за внатрешни работи, Министерство за образование и така натаму, така натаму. Институциите се јасни, конкретни и тие мора да се функционира. Ако некој сака да прави паралелно нешто на она што е вистинското, тогаш тоа е однапред осудено на пропаст. Владиката Петар не мисли отисова на место единство, уште повеќе се продлабочил расколот меѓу верниците во македонските црковни општини во Австралија. Напротив, вели, со ова им се дава шанса на верниците кои биле заведени да ја дознаат вистината кој е свештеник на МПЦ, а кој не е повеќе. Околу 1000 одни, вели владиката Петар, веќе ги повториле крштевките или венчавките или посмртните опела со свештеници на МПЦ. На другите им се дава можност да го повторат чинот бесплатно до 30 септември наредната година.